Добро вечер. Ако Македонија е едно големо срце, а секој нејзино чедо е дел од крвотокот кој што го храни тоа срце, тогаш храната треба да ни биде она што е македонско, она што е наше. Го почитуваме туѓото, но своето мораме да го сакаме, да го раснеме, да го зрееме и никогаш да не го остариме. Почнувајќи од буква до книга, од нота до песна, од артефакт до град. И ако секој од нас даде барем по еден чекор кон таа македонштина, ќе цветаме. Сите овде вечерва сме токму ради таа македонштина, меѓутоа преку македонската музика, како едно нешто наше најсилно, на кое што се гордееме, и срекни сме кога во светот ќе се слушне македонската песна, а на тоа реагираат и оние кои што не го познаваат нашиот јазик. Добро вечер, добро дојдовте во уште една емисија од третата сезона на Македонското талент шоу. Поздрав до сите оние кои што ја љубат Македонија и македонската музика, каде и да се. Ве поздравам во моје име, Анита Даева. Овие прекрасни деца, родени во најубавото градче на светот, тоа е Охрид, нашите охридјанчиња. Аплауски ве молам за нив. И секако, да ги представим и членовите на жири комисијата. Мене ми е многу драго што вечер ви имаме дури тројца магистри. Ќе започнеме со дамата, која што редовно имаме овде во импродукција и телевизија, магистер по еколошки науки, доктор по пеење, по забава, по дружби, секогаш весела, позитивна, спремна и волна за работа, не е само да дојде туку работата да се изработи за чиста десетка. Ирена Спасовска, добре ни дојде. Здраво, здраво, Нита. Па, доисто ми е драго што вака ми нареди неколку титули. Во се чувствувам, се разбира секогаш кога ќе дојдам во интелевизија, поготово да ги слушнам новите млади таленти и да видам кој како пее, и се разбира дека ќе дадам еден мој мал придонес, неле, ако можам да ги насочам, да им укажам, и дај Боже сите понатаму да бидат, неле, успешни во оваа работа, доколку сакат да продолжат. А инако што се однесува до тебе, да не биде како реципроцитет, морам да ти кажам дека ти имаш навистина најголеме легитимно право да ја водиш оваа емисија, бидејќи и такако си поборник на македонската музика, македонската песна, и не само на музиката, туку и мораме да кажеме дека на многу песни, од текстовите на некоја најпопуларни, нели, песни си ти автор. Затоа исклучително те почитувам, бидејќи си навистина елоквентна и секогаш одмерена, прецизна. Едноставно знаеш да ја водиш емисијата. Ти си лидер, тоа е тоа. Ти благодарам, Ирена. Кога човек го работи она што го сака, не може да биде поинаку. Фала ти многу. Време за нашиот втор магистер. Мене ми е многу драго дека прв пат го имаме овде во жири комисија. И што да кажам, раснат и пораснат во Влашката мала, потоа го напушта Охрид и Влашката мала, заминува таму некаде во светот. Меѓутоа со себе каде и да оди ја носи Македонија и македонската музика. Магистер по музика, кој што завршил во Чикаго. И оно што е многу карактеристично, дел од симфониски оркестар, а знаете што треба да направите за да стасате до симфонија во Америка? Значи, треба да направите многу, премногу. Тој навистина тоа го прави со неговиот талант, кларинет и саксофон, кој што ги владее, како што ние си дишиме, така тој успева да свири на ни. Свирал со голем број на артисти во светот, имињата не можам да ги запомнам на сите, битно ми е неговото име. И оно друго што сакам да го кажам, кога сте човек, тога светот ве прифаќа каде и да сте. Имав можност да го запознаам прв пат оваа вечери, како вела, дека е многу битен првиот впечаток. Си ја сака работата, си ја сака Македонија. Син на големиот Секула Пупиновски, кој што, за жал, не е меѓу нас, меѓутоа со она што го направи, останува вечен, како велат. Треба човек дури е жив да знае што прави за да си ја купи вечноста. Од друга страна, вечерва ќе го даде целото своје знаење, затоа што не му е прв пат да членува во жири комисија и друг пат исто така бил гостин, меѓутоа не во Македонија, на друго место ќе се направиме мовет, и само ова сакам да го кажам. Без оглед колку чини неговиот кларинет или неговиот саксофон, оно што јас го забележав, тој има наснавка од 2 милиони долари. Добре дојде за Владо Пупиновски. Благодарам. Благодарам, Анита. Благодарам на ова преубава, спектакуларна најава.
што да кажам, да се заблагодарам на ИМТВ, на Ване Петковски, на вас, да се надополнам на Ирена, стварно заслужуваш ова лидерство кое да ја водиш и оваа емисија и пред се ви посакувам и на Ване и тебе и на цела македонска продукција, значи не само што го спомнам, македонската музика треба да трае. И треба сите заедно да вложиме, секој со свој труд, со свој чекор, да дадеме искрена поддршка. Значи, како што можеме, знаеме и умееме, ние се е останато на нас. Во врска со, ви благодарам за најавата, за сите работи што се спомнат, и точно е дека 23-4 години ги помнев во Америка, се занимавам со музика, со класична музика, исто музицирав со доста наши, балкански музички звезди, и мило ми е дека многу луѓе и тука и во Америка ги среќавам и се уште суработувам и ги одржувам контактите. Ке се потрудам, како што спомна, не ми е прв пат да бидам член на Вакс, бев гостин и во Бостел и во РТС, и ке се потрудам сето моје знаење музичко да го пренесам на сите млади, надежни таленти, кои се надевам ке даат се од срце најдобро што може, ке испеат без никакви, значи, нервозни или срамежливи постапки. Ви посакувам многу успех, се да дадете од срце и заедно да се забавуваме вечерва. Тебе, Анита, ти посакувам многу успех и да бидеш стварно лидер на национално ниво, да ја покренеш ова македонска продукција, естрада и све што следува. И благодарам, само испушти филм, што е професор. А дајте те свртам, само јас да видам што насмевка од 2 милиони долари имаш. Ау, па ја ви додал уште 1 милион, ајде нека биде 3. На вистина прекрасни зави, така треба. Само се бори да кажам и професор таму, значи не овде, туку таму. Да, професор по кларинет на Колумбија коледж, бев 4 години, во Чикаго Сивик Симфонијата бев исто 3 години. Помнав прекрасни моменти со тие луѓе, со нормално американци, со луѓе кои се занимаваат со класичната музика, соработував доста и со луѓе и од народната, фолк, забавниот поп сцена, така да сето мое искуство до ден денес ќе се потрудам да го пренесам на сите луѓе што. Ти благодарам, Владо, затоа што си вечерва со нас. Имаме уште еден магистар и уште еден професор како трет член на жири комисијата. Човек кој што секогаш ја буди публиката со својата појава, со својата насмевка и со неговото милозвучно пеење. Ни доаѓа од Ресен. Моментално работи во училиштето Цар Самуил, мислам дека не грешам. Магистер е по право, доктор по дружба и она што е најбитно, песна, песна и само песна, каде и доди Ташко Карамфиловски, си ја носи душата со себе. Ја донеси во студиото, добре ми дојди. Добро вечер и од мене, ви благодарам за прекрасните зборови. Анита, на вистина ми е чест и задоволство што вечерва сум тука заедно со вас и заедно со човекот кој што на вистина пред мене стои, а е автор на мои две песни, Анита Даева, целото почитување према неа, и на вистина е украс на нашите ТВ екрани, на нашата Македонија и секаде на диаспората. Ми е чест и задоволство и голем поздрав до прекрасната продукција ИМТВ, со која соработувам од моите почетоци, што вечерва ме покани да видам дел од ова шоу. Да ги поздравам сите учесници на ова прекрасно македонско талент шоу, да им посакам многу успех, многу среќа и пред се да им кажам до живо да си ја негуваат македонската музика. Благодарам. Благодарам, Ташко, ви благодарам на сите тројца за убавите зборови, се поцрвена во чувилото. Како и да е, продолжуваме понатаму, сите ни овде вечер сме само заради една причина, а тоа е љубовта кон македонската музика. Таа причина ги обедини нашите тројца кандидати и одиме веднаш по редослед, онака како што се договоривме, да не губиме време, целото време го отстапуваме на македонската песна. Време е за дечкото кој што не ни доаѓа многу-многу оддалеку, има само 15 години, село Подгорци Струшко. Ја сака музиката, самоук на кларинет, кога беше првиот пат во емисија, слушнавме како свири, вечерва се договоривме дека само ќе пее, го поканувам на сцена Шајп Исаковски и го слушаме со Мекана на свадба. Микрофонот во тебе, полно срце и повели. Аплауз!
Ковски, ве молам еден за шејп. Благодарам. Шејп, шо правите домарни сте? Супер. Така да останете цел живот. Шејп живее со неговиот дедо, така бидејќи родителите му се... Мајка ми е тука, татко ми е во странство. Странството како се вика? Италија. Така. Поздрав до таткото и поздрав до сите наши... Поздрав до татко ми, до чичко ми, кои ми се најголема поддршка. Така. И секако до сите наши кои што не следат без оглед дали се во Италија, дали се во Австралија, Америка и секаде онаму каде што допира сигналот на интелевизија. А допре песната на нашиот шејп до членовите на жири комисијата и веднаш да слушнеме што имаат да ни кажат. Ирена, повели. Поздраво, шејп. Здраво. Јас те знам од минатиот пат и морам да кажам дека си напреднал во пењето и тогаш беше добар, но сега си одличен. Пееш многу опуштено и гледам дека сакаш така и малку и да играш додека пееш, а и песната па и навистина е па и за играње, нели, бидејќи е свадбарска, така? Ти си од кој дел? Од Струшко Подгорци. А, да, супер. Значи интересно е што секое поднебие си има свој стил на песни и на свој стил на пеење, на негување на тие песни. Драго ми е што пееш автентично за својот крај и ме подсеќаш онака како Васки Илиева кога пееше порано, нели, старински, без многу оние нападни вибрата, само со кратки украсчиња кои што доволно за да ја украсат песната и да ја направат, како што кажав, автентична, како што треба да доликува една ваква песна. Ти како да си роден да пееш вакви песни и еве ќе те замолам само да си го негуваш овој стил. Бидејќи е многу битно пејачот да знае кој стил на музика да го негува. Ти си баш за вакви песни, за народни песни и за новокомпонирани песни, но да бидат во овој правец пишувани. Ти не си за оние новокомпонирани модерни песни. Тоа, нели, си го расчистил и ти самиот и затоа си одбрал оваа песна. Да. Значи одмерен си, точен си, прецизен, значи си пееш преубаво, без никакви фалшови, точен си и за мене си супер. Благодарам. Благодарам, Ирина. Владо, повели. Здраво, шејп. Здраво. Голем поздрав до тебе и до нашето Подгорци. Исто до Подгорци. Јас имам исто потекло од Подгорци, така да ми е мило да слушнам дека си од тој мој крај. Во очекуваме некој ден. Да. Одлично, како што каже Ирена, многу добро, значи природно ти лежи тебе овај, како да го наречеме, рекански стил. Значи тој стил природно тебе ти лежи на гласот. Имам неколку работи што би мислам дека спомна дека исто свириш. Да. Да си музичар. Слушай, значи си релативно едуциран музичар. Може да се каже. Ги имаш познавањава на основни работи. Значи, ќе внимаваш, кога ќе одиш на долниот дел, трилерот на горните орнаментите, што каже Ирена, значи се сите многу добри. Да кажам, баш тој стил ги доловуваш. На долниот, како се спушта песнава надолу, при крајот, значи ќе внимаваш тука истите орнаменти. Тоа треба малце вежбање гласовни и сетоа со грло, ќе ги примениш во долниот дел, значи таму да направиш трилер, орнамент или што следува на песната. Добро. Значи опуштено, весело, ти прилега, те личит, да кажеме на подгоречки така. Да, со та, да, на крајот. И ја познаваш песнава, убав сценски настап, значи внимателност на тие работи, иначе ти лежи. Браво, одличен настап и само понатака уште подобар, уште појако. Благодарам. Ти благодарам, Владо, Ташко повели да те слушнам и тебе. Шејм, здраво. Здраво. Пратејки ги, значи кога сум слободен, ги пратам овие емисии секогаш, па сеќавајќи се да на првата емисија, кога беше на вистина, како што спомна Ирена, имаш големо подобрување, секоја чест. Благодарам. Ме бендиса украсите твој, ме бендиса, значи, сценскиот настап. Исто така, тоа што си опуштен за твоите години, не знам ни колку ги имаш. 15. Секоја ти чест. Продолжи така, најповеќе ме бендиса што, наистина, го одбра стилот кој што си насочен, дали тоа сам го одбра или со некој друг, секоја чест.
Благодарам. Ти благодарам, шеф. Повели седни си до кандидатите кои што ги имаме вечерва и да го представам нашиот втор кандидат, поточно кандидатка. Незиното име е Кристина Јованова, има 19 години, ни доаѓа од Војславци Радовишко, студент е на физиотерапија, факултет за медицина Гоце Делчев во Штип. Во слободно време се посветува максимално на музиката. Одлични беа коментарите при незиниот прв настап во првата емисија. Се надевам дека истото тоа ќе се случи и вечерва. Дали тоа ќе биде така или не, веднаш ни потврдува Кристина Јованова, а ја слушаме со Пусти ти биле, меани ти иле. Кристина, повели.
вашата Христина. Христинче, ајде добро ни дојди ти, ако преска се поздравиме вака малку по-официално. Добро ве најдов. Јас секогаш имам проблем со акцент на селото од кое што ти ни доаѓаш. Ај, кажи го како се вика на родовишки. Војславци. Добро сум? Војславци, добро. Значи, Христина од Војславци, 19 години. Ајде да го слушнеме мислењето на нашите членови од жири комисијата, ке започнеме со Владо. Владо, повели. Здраво, Христина. Здраво. Одличен настап. Поздрав за тебе и за сите твои од Војславци. Ака, запишав некои работи, мислам пред се многу опуштено, многу добро настапи. Мојве некои коментари кои би сакал да напоменам, значи самиот почеток, кога ќе почнеш секогаш е многу битно. Музичарите викаат секој треба да знае како да почне и да заврши. Значи првите пати ќе се фокусираш да го релаксираш гласот. Вториот пат, кога ја преше, значи првата строга, по втор пат, беше многу подобро. На првиот пат имаше, значи, малце интонативни проблеми. Тука ќе, на ритмовите ќе пазиш исто во рефренот, но генерално беше се добро. Исто ќе кажам, трилерот одличен, значи, стварно преубаво пееш. И понатаму, значи, да го тренираш гласот и одлично, пред се, секоја чест. Браво. Благодарам, Владо. Дашко, повелите, слушаме. Христина, здраво. Здраво. Секоја чест за твојот настап. Значи, јас имам само неколку работи забележано, оно што би го кажа професорот. Само за влезот имав малку, да речам, тука ставив мал акцент, затоа што и јас кога почнував, на тоа ме кара професорите. Но сепак тоа е за твое добро. Имаш се она што треба, имаш голема звезда за на сцена. Пред се, она што навистина би сакал да го кажам е она што навистина те сака камерата. Да. Благодарам. Секоја чест. Благодарам. Благодарам, Ташко. Ирена, повели да слушам и тебе, твоите коментари. Христинче, здрава. Здраво. Ти делуваш опуштено и навистина ја испеа песната не опуштено, туку преопуштено. Но морам да кажам дека тоа малку и не е добро, бидејќи ми звучеше премлако. Ја не имаше онаја енергија која што требаше да имаш, поготово на оваа песна. Оваа песна е навистина и весела, но првиот дел не е така едноставен. Првиот дел е многу тежак за пеење и мора да се отпее многу сконцентрирано. И доколку сакаш да покажеш дека знаеш да пееш, си одбрала убава песна, но не знам зошто, од кој причини. Сад не знам дали имаш трема или не. Немаш? Не. Да, па мислам дека требаше да отпееш малку поенергично, како што кажав, ти не да стасува оние, нели, Иле, иле, ја. Значи, можеш да дадеш рамен дел, вибрато, трилер, значи, да ја спакуваш песната, да ја скоцкаш, да делува, значи, онака убаво стокмено и стабилно. Мене не ми остави баш добар печаток, морам да кажам. Убаво си беше, точна се, ама мислам дека можеш многу по-добро да отпееш. Не знам зашто мислам дека втор пат да ја отпееш, ти звучиш многу по-добро. Доколку овие совети може би ти ги дадев пред да почнеш да пееш. Многу млако звучеше. Дали ме разбраш што сакам да кажа? Да. Ајде втората песна, ваш, ќе видиме како ќе излезе. Ама Иле Илија ти е навистина преубава песна каде што можеш да научиш како се пее. Да. Бидејќи има широк дијазапон. Ирена, да се надобрзам. Значи, на првиот тон, многу незгодна песна, како што спомна Ирена. На првиот ден треба тука да видиш да си на трилерот веќе работи одлично. Него првиот дел, значи треба да биде во една линија и да биде во ист штим со инструмент. Значи треба да штима. Малку постабилно да отпееш. Да. Можеш ти да. Ти си, значи убаво пееш, само малку постабилно треба да звучиш и не треба да имаш една иста гестикулација додека пееш. Ти цело време додека пееш беше вака на смена, тоа е убава, но песната мора малку да размрдаш и со насмевка, Иле Илија, да ми дојдеш, значи малку, нели, и со очи треба да го повикаме, не само со насмевка.
Значи, имаме разни атрибути кои што може нели да го повикаме тоа или или или. Значи, тоа треба навистина да кореспондира со песната и нашето однесување. Благодарам, Ирена, благодарам и на Ташко и на Владо. Христина, секако и тебе, повели седни си. Ке те слушнеме со уште една песна. Време е за нашиот трет кандидат. Момче кој што ни доаѓа од Скопје, исто така плени со својата насмевка, има 22 години, студент на факултетот за економија. Неговото име е Онур Бекировски. Музиката си ја сака од како што помни за него, благодарение на неговиот професор, открил дека во тоа момче има нешто и тој дава се од себе за тоа нештото да стане со некој име и презиме, не само овде кај нас во Македонија, туку и многу подалеку, бидејќи има настапувано на слични вакви шоа надвор од границата на Македонија и покажал како се пее во Македонија, односно кога доаѓаш од Македонија. Како што кажав, неговото име е Онур Бекировски, има 22 години, а го слушаме со песната на Тоше, Душа остана. Еден аплауз за Онур. Како е, Онур? Добро е. Задоволен си од тоа како го испеа? Се слушаш и се беше во ред? Секогаш викај добро и ќе биде добро на вистина. Ајде сега да видиме колку добро има нашата жири комисија. Ташко, повели? Онур, здраво. Здраво. На вистина ми се венди са твој настав. Се гледа дека имаш искуство на оваа сцена. Пред се имам запишано добра боја. Обично кога се пеат песните на Тоше, малку сум повлечено, меѓутоа морам да кажам дека ми беше добро. Ужива во твојот настап. Ми бенди се, искрено да кажам, не знам колегите, може да ќе сгрешам, ама дикцијата ме бенди се. Благодарам. Ти благодарам, Ташко. Ирена, повели? Онур, ми се допаѓа пред се што си прекрасно момче, убав, строен, висок, симпатичен. Убаво пееш и мислам дека забавната музика ти лежи, ептен. Убаво си ја отпеа со мали, мали, да речам, дистонации, значи што не е нешто страшно, бидејќи енергијата со која што ја отпеа песната, те извади, значи, те извади. Тоа е тоа оно што го кажа пред малко. Кога се пее на песна, песната треба да се пее и да се пее како да си сам во соба и воопшто да не се мисли на тоа дали ќе направам вака, дали ќе изгледам убаво на камера или нема да изгледам, затоа што секогаш кога се пее како што се чувствува, гласот најдобро излегува. Убаво е отпеа, но сепак мислам дека можеш уште подобро да отпееш. Да, може, бидејќи не се слуша многу добро. Да, не се слушаш, јас мислам дека. Може би имаш дистонација. Матрицата мислам ти беше прегласна, така? Микрофонов некако не е најдобро. Не знам зашто, минатиот пат те слушав, пееше по-добро. Затоа викам дека знам како пееш и мислам дека можеш и по-убаво да отпееш, но окей, солидно. Ти благодарам, Милена. Пупиновски, повели? Онур, браво. Одлична боја на глас. Одлична дикција. Да се надоврзам на двајцата колеги сеја. Слободниот дел, што го спомнавме сега, импровизацијата, што беше мал, значи, тоа се вежба дома, али во моментот само се остава да не можеш многу да размислуваш, мислам, треба да се сконцентриран, али тоа само треба да ти излезе од тебе. На слободните делови на импровизација, тоа некако од срце ќе оставиш да се испее тоа, а другото, све, мислам, немам што да кажам, све беше, ја познаваш песнава, одличен, сличен глас, да кажам, на тоа, што е стварно браво, секоја чест. Да продолжиш и мислам дека имаш голем потенцијал и професионално да се занимаваш со музика во иднина. Браво. Благодарам многу. Да. Ти благодарам, Онур, повели седни се. Мене ми е многу драго што не само Онур, туку и многу наши кандидати, бидејќи во оваа трета сезона дозволивме да се пее и забавна или поп музика, ако бевме ограничени во првата и во втората само на фолк музика, што голем број од преварувачите ги одбираат токму песните на Тош. Убаво кажа Ташко, треба да се размислува кога се критикува или кога се зборува воопшто, кога се коментира некој кога пее на Тоше, затоа што Тоше си беше Тоше.
И доколку беше жив на 25 јануари, тоше ќе ни наполнеше 43 години, меѓутоа, како кажав, некои луѓе се вечни, токму со она што го поминале во животот без разлика на годините кога ни заминале. Еден аплауз ке ве молам за сето она што го направи Тоше и за сите оние кои што и ден денес не ги одбираат песните на Тоше да ги пеат без разлика колку ќе се снајдат, ќе испливаат во нив или не. Аплаузот нека продолжи за нашиот магистар по право, бидејќи го поканувам овде до мене Ташко Карамфиловски да го слушнеме со една преубава песна, напишана или насловена како молитва за кој друг ако не за љубов и за жена. Ташко, повели.
se razhoda. Da grabi nezini den eden samo, povtorno da se razhoda. Аплауз, аплауз за нашиот Ташко Карамфиловски, повели од оваа страна. А и тука да се поздравиме на нашава сцена. Како си ми, Ташко, преска не те прашав, меѓутоа знам дека секогаш си добро расположен. Секогаш сум супер, вака кога сум покрај вас, уште по-супер. Така ли? Значи сега си најсупер, суперлатив. Ташко, освен што почнавте нели сега со второ полугодие, како се снаѓаш, затоа што знам дека не си бог зне од кога во образование, туку две години колку помина, така? И како е Ташко како проф? Дали имаш прекар од ученици, да кажеме, дали си слушнал дека некој те вика некако? Се уште немам слушано од таков епитет, но се трудам да сум добар, сепак иако ја држам мојата строгост малку во позитива, да речам. Како што спомнавте, сум две години во Средното општинско училиште Цар Самуил во Ресен. Поздрав до моите колеги, на чело со мојата директорка Динче Кочевска. Во Ресен предавам по право, вовед во правото, исто така и по предметот социологија. Значи, се снаоѓам добро сега за сега. Добро е да работиш со тако прекрасен колектив во една таква гимназија која што навистина е прочуена во нашата Македонија, која дава секогаш многу добар производ. Производ за да биде таков мора тој што го произведува образовно, нели, а тоа сте вие професорите, да си го дадете она што најдобро го знаете за учениците да бидат нели ученици за пример, и секој професор сака да се пофали со своите ученици. Сите ги поздрави, само не ги поздрави учениците. Ги поздравувам од се срце, со нив се гледам почесто. И секогаш викаат, професоре, на свирка сте малку полабав и подобар. Така ли? Вие шеми, кога ќе ви дојдете на свирка, тогаш така е. Во образование поинаку. Има ли протекција, Ташко? Па, се трудам тоа да го нема. Значи, кај мене имаме... И како, например, им кажуваш на родителите, нели сега не можеш да им го учиниш тоа што го бараат, а сепак да останеш фин? Па се трудам никогаш да нема протекција, бидејќи секој кој што е застанен на тие клупи, треба да му се даде шанса. Она што го знае, она што навистина го има стекнато во своето образование, да се изјасни и за тоа да се оцени. Не практикувам да има такви протекции, но меѓутоа, сите се денеска фини деца, барем со тие што работам, и еве еден поздрав и до нив. Со само за крај, што се случува на музичко поле, надвор од клупите, од образованието, од училиштето? Па, спремаме нешто ново. Се надевам за блиска иднина ќе биде слушателите и гледачите ќе имаат можност тоа да го видат. Сакам да кажам дека песната која што ја испеав на вистина од прекрасната дама која што седи до мене, Анита Дајева, молитва, која што на вистина во последниот период од мојава кариера ме воздигна, искрено да ја кажам, до сите гледачи. И оно што сега ќе се случува за брго е мојата турнеја во Канада, да ги поздравам сите оние кои што ќе присуствуваат на моите настапи. Тоа ќе биде само неколку недели, бидејќи морам да се вратам во школските клупи. И така да, оно што за новите песни ќе биде во иднина, ќе откриеме нахнато. Ќе ни дојдеш пак и ќе раскажеш тогаш. Ти благодарам многу, повели на твоето работно место оваа вечер, исто како професор, меѓутоа без оценки од 1 до 5, туку ќе имаме да или не. И убаво да се поминеш во Канада и поздрави до сите наши таму. Ти благодарам, микрофонот остави ми го, бидејќи време е повторна за музика. Еден аплауз ќе вам молам за професорот кој што нема протекции, затоа што има добри ученици. И следното наше дете е одличен ученик, има 15 години, ни доаѓа од Струшко, Подгорци, неговото име е Шејп Исаковски, а го слушаме со Кети Дојдам. Аплауз за Шејп! We'll be right back.
Браво, браво за Шейп. Аплаузот нека трае водителката додека да дојде на сцена. Шейп, браво уште еднаш и веднаш да не губиме време да слушнеме што има да ни каже жири комисијата. Пупиновски, повели. Шейп, браво. Уште еднаш и одговараат овие песми. Гледам дека ги одлично ги познаваш, ги сакаш. Јас пак би рекол дека за интонацијата, малку кога ќе си на нискиот дел од пеењето, мора да се пее малце попрецизно, пошто веќе си музичар, ќе ги пратиш сите тонови, а ова песна се заслува на околу 3-4 тона. Значи, тие нискиве тонови малце попрецизно ќе биш. Иначе, уште малце би додала јас енергија, насмејано, ведро, исправена глава, два пати ти кажав, мораш тука, значи, да си представителен. Браво, да продолжиш понатака. Одлично. Благодарам, Владо. Ирена, повели? Јас искрено немам забелешки за Шейп. Мислам дека со тоа што располага со сите своји гласовни способности, Шейп се дава максимално. Тоа е максимум што може Шейп да го даде и мене ми се допаѓа. Благодарам. И благодарам, Ирена. Ташко? Ме бенди са стилот, значи искрено на што си го водиш на двете песни. Само што мислам дека сношти ми дојдоја по-добро еспе. Јас исто. Немам други забелешки, добар беше на сцена. И мора, како што спомна професорот Владо, на ова малку повеќе енергија, затоа што на вистина спасења ја има испеано онака да се ежи човек. Секоја чест, продолжи. Благодарам. Шејп, повели, седни си таму, откај што ни дојде пред да пееш. А овде ќе ја покрнам Кристина Јованова, 19 години, Војславци Радовишко. Ја слушаме со «Да ми пукнеш, мила мамо». Кристина, повели. Thank you.
може прва јас да кажам, не можам да издржам. Дали може викам прва јас да кажам? Само ја да кажам, ти благодарам, Кристина. Се нашалив, да, да, да. Значи, не можев да издржам, Кристина, да ти кажам убав збор. Значи, со втората песна навистина се подобри многу. Е, вака треба да пееш. Енергично, стабилно, значи, тоа е тоа. И мислам дека од тебе ќе стане многу добар пејач. Прекрасна беше. Браво. Ти благодарам, Мирена. Ташко? Кристина, секоја чест го кажав тоа и во првата и на првата песна. Плениш со твојата насмевка. Значи, она што навистина се бара за еден млад пејач, да е позитивен и ведар, секоја ти чест. Благодарам. Благодарам, Ташко. Попиновски? Кристина, мислам дека и самата се осеќаше по-слободно, по-уверливо, повеќе самодоверба имаше, така? Да, да. Се сложиме сите за тоа. Интонацијски супер. Мислам дека ја осеќаше вокално, да кажам, пејаче го ми легна песнама. Мислам дека само осеќаше дека ти легна ова песна подобро. Сценски насап супер. Ја осеќам самодоверба, позитивност. Интонацијски, трилерите, мене ми се свиѓа многу твојот трилер. Продолжи да цутиш така. Благодарам. Ти благодарам, седни се таму и цути, како што кажа Владо. А време е за нашиот Ондор Бекировски, 22 години, ни доаѓа од Скопје, а ни ја пее Јовано Јованки Повели. Браво за Ондор и за Јовано Јованке. Инаку, ова од четири песни кои што досега ги откал Ондор, прв пат да пее народно и мислам дека е топ. Ајде сега да видиме дали така мисли нашата жири комисија. Ирена Повели, пошто прва сакаш ти. Не, тоа може и сега, да. Па Ондор, навистина, многу добро ги пееше народните песни. Ти си забавњак, но гледам дека можеш да просперираш и со некоја народна песна. И тоа онака како, нели кога забавњаците ќе отпеат некоја народна песна и сите викаме леле колку добро ја отпеа, па дори таа песна станува хит. Значи го имаш тој сенс, пееш точно македонски, не ги изобличуваш песните со сите твои нели квалитети што ги поседуваш, мислам дека преубаво ја отпеа песната. Браво. Ви благодарам многу. Ти благодарам, Мирена Попиновски. Ондор, одлично, а се гледа дека забавниот стил е нешто што повеќе го негуваш, го сакаш, го вежбаш. Иако морам да кажам дека и Јовано Јованке, не знам од кого си ја учел, како си ја вежбал и како си ја посветил песнава, него многу точно ја испеа. Значи, имам замерки, тоа значи интонацијски си одличен, трилерите се на право место, некои детали, али се гледа дека сакаш да пееш и тоа е најбитната работа. Значи твоето физичко представување овде кај набинава е најбитно. Само продолжи и посакувам успех. Благодарам многу. Благодарам, ајде да го слушнеме и Ташко. Кога најави Анита дека ќе пееш Јовано Јованке, со душа чекав да видам како ќе биде тоа. Навистина, прекрасно. Немам коментар, немам зборови, истото што ти го кажав за првата песна, истото мислење, ти си печен пејач. Благодарам. Благодарам, Ондор Повели, седни си. Се представија вечерашните кандидати со двете песни кои што ги подготвија, а ние не застануваме, продолжуваме во ритмот на македонската музика. На сцена ја покануваме единствената дама во жири комисијата, Ирена Спасовска, што и до отпе, тоа ќе звучи одлично. Ајди, Иренче, Повели овде до мене.
Како што не испеа Ирена, се што дише нека љуби, само тоа не е спас. Токму така, љубовта ќе го спаси човештвото. И јас сум сигурна дека секој од нас си носи љубов, а мора во таа љубов барем едно делчен за така поголемко да биде за Македонија и за македонската песна. Затоа што ја љубиме македонската песна, вечерва сме овде, заедно со моите кандидати, и да ги слушнеме оценките, оние конечните, финалните, на членовите на жири комисијата, во однос на нивното представување вечерва. Најнапред одиме со момчето кое што прво го слушнавме, Шејп. Ирена, одиме со да и со не. Шејп, за тебе да, секако да. Благодарам. А сега има аплауз. Така и треба. Повели, Владо.
Шеј, одличен, големо да од мене. Благодарам. Ташко? Преголемо да. Благодарам. Три да, поздрав до Италија, значи три да, знам дека едвај чекаа што ќе се случи. Како така ти ми рече? Да. Како рече, вака седна ти си чекаа? Да, чекаат резултат да му кажа. Подобар резултат, здравје. Да го слушнеме мислењето на жири комисијата или конечниот одговор за нашиот втор вечерашен кандидат. Тоа е нашата драга Кристина. Ирена? Кристина, од мене имаш да. Кристина, и од мене имаш да. Ташко? Да, и од мене. Три да и за Кристина, значи со Шејп и со Кристина се гледаме во третиот круг, бидејќи ова е веќе вториот круг, и да го слушнеме мислењето на жири комисијата за нашиот онор. Ирена? Секако дека и оде, онор оди понатаму, да. Благодарам. Пупиновски? Онор, уште појако, да и од мене. Благодарам. Благодарам и јас, Ташко? Многу добра конкуренција, големо да. Благодарам. Ви благодарам многу. За мене како водител нема поубаво кога сите ќе се заменат со да, среќни, задоволни и насмеани, такви да ни се вратите во третиот круг. Ви благодарам што допатувавте, среќен пат. Вежбајте, вежбајте, работа, работа и само работа и трудот не може да изостане, тогаш односно плодот од тој труд. Ви благодарам уште еднаш, благодарности до нашите членови на жири комисијата, бидејќи бевте одлична тројка, јас ве поканувам да бидете со нас и во следната емисија. Поканата сигурно сум дека ја прифативте, не оставам простор да дадете мислење. Се шегувам, знам дека ви беше одлично. Така е, така нели да. И тоа е тоа. Ирена, сакаш да кажеш нешто? Секако дека ни беше прекрасно и значи поканата ја прифаќаме со големо задоволство. Ви благодарам. Благодарност до вас најмногу почитувана публика. Ве поздравувам јас, им продукција и телевизија. Останете на оваа фреквенција бидејќи само овде има 100% македонска музика. Сакајте Македонија каде да сте. Поздрав и се гледаме за 7 дена. Пријатно.